Зумбата е еден од поуспешните брендови во фитнес вежбањето. Зумбата не е танц, не е ниту верзија од класичен аеробик. Туку е програма за вежбање во која се опфатени аеробични вежби, каде што се вклучени елементи на танцување, односно комбинирани основни чекори од танците кои се применуваат на латино-интернационална музика со цел да се направи вежбањето забавно. Во рамки на оваа популярна програма за здрав начин на живење, викендот во Неготино беше одржана трибина со цел граѓаните да бидат запознаени со бенефитите од користењето зумба. Целта на денешната трибина која ја реализираме по прв пат во општина Неготино е тоа како младите повеќе да се запознати, нормално и повозрасните повеќе да ја запознаат зумбата како спортска дисциплина, што значи тоа за нивниот организам. Меѓутоа, паралелно со оваа трибина, уклучивме и совети од нутриционист за подобар и здрав живот и секако за здравјето на целата популација која живее во овој регион на Македонија. Музиката е клучна состојка на зумба часовите. Кореографијата, креирана со специфични тактови и смени на темпото, транзиции на вежбањето од едно во друго движење, вклучувајќи тонирање, зацврстување или кардио движење, целат кон секоја мускулна група во телото. За трибината да биде уште побогата и поуспешна, беше вклучена нутриционистката Емилија Спасовска-Мојсовска, која зборуваше за придобивките од здравата исхрана, вклучувајќи го и редовното вежбање, која рече дека, макар и десетина минути одвоени во текот на денот, можат да чинат чуда за целокупното здравје на човекот, но се додека се внимава на исхраната. Избегнување лошите животни навики, како и конзумирањето на брзата храна или популарно кажано фастфуд храна, конзумирање на пијалоци кои што се газирани, пушењето и кафето и процесирана храна која секако негативно делува на нашето здравје, ова се едни од препораките кои што треба да ги избегнеме. Некои од здравствените придобивки од редовното вежбање зумба се намалување на ризикот од срцеви заболувања и диабетес, зајакнување на коски и мускули, како и подобрување на психичкото здравје и расположението. Се покажало дека зумбата на посебен начин позитивно влијае врз вежбачите. Бенефитите од зумбата се добивање на чувство на среќа и задоволство за време на вежбањето, подобрување на координацијата на телото до крајни граници, трошење на голем број на калории во рамки од 500 до 1000 калории на час, опфаќање на сите групи на мускули во телото и друго.